Линеарно зголемување на пензиите ќе нема, бидејќи тоа не е во прилог на пензионерите, а треба да се сочува и стабилноста на пензискиот систем, се изјасни денеска министерката за труд и социјална политика Јованка Тренчевска. Линеарното зголемување не оди во прилог на пензионерите, на сите пензионери. Со новата методологија, само за година и пол пензиите се, најниската пензија е покачена речиси 3200 денари, а согласно растот на пензиите, така ќе се применува и понатаму новата методологија и ќе се оди со она што ни е законско решение сега во моментот. За пензионерите, особено за оние со најниски примања, Тренчевска најави други мерки кои на нив ќе им ја подобрат финансиската состојба. Ќе имаме мерки кои што ќе значат дополнителен приход, финансиска поддршка на пензионерите, меѓутоа ќе бидат опфатени оние пензионери кои што се со ниски пензии, кои што се во најранливата категорија на пензионери. Тренчевска вели дека по ова таа очекува незадоволство и протести, но дека тоа е демократски со оваа влада. Легитимно е да се протестира. Ова е демократска влада и секако дека ќе продолжиме и понатаму да разговараме со пензионерите, меѓутоа не за линеарно покачување. Мораме како влада и како министерство да водиме сметка и за стабилноста на пензискиот систем. Секое нереално покачување на пензијата и секое нереално трошење на средствата во Фондот за пензиско и инвалидско осигурување значи дека ќе ги доведеме во несигурност исплатата на пензиите на сите 336.000 пензионери.